Почитувани, би сакал да се заблагодарам до медиумите кои дојдоа да пренесат до поширока јавност за нашиот проблем. Проблем на селото Довезенце, но и на целиот крај. Како што можете да видите, на реката нема сигурен мост, кој ќе треба да ги поврзува жителите од двете страни на реката и со тоа да се реши проблемот на многу наши соселани, пријатели кои имаат куќи, викендици и ниви на другата страна од Крива река. Пред 15 години бевме принудени да изградиме премин кој колку толку ќе ни користи, но веќе прашање на време е кога некој посилен налет на реката трајно да го оштети. До сега повеќе пати се имаме обратено до локалната власт со барање и план да се изврши мост, изгради мост, но за жал без резултати. Нашите маки се многу големи, посебно овој период кога водостојот на реката драстично се зголемува, а имотите и луѓето од другата страна се одсечени. Доколку не се обезбеди мост на Крива река, ќе мора луѓето со километри да патуваат на простори каде што нема пат за да стигнат до другата страна, што ќе претставува вистинска голгота, посебно зимско време. Би сакале да го прашаме градоначалникот дали е свесен за тежината на нашиот проблем. Нека каже колку пати само до него се имаме обратено за изградба на мост. Кога веќе конечно ќе се реши нашиот проблем, поради кој еве со години не можевме нормално да живееме? Нашето село е поделено со реката, со нејзиното надоваѓање прети опасност да бидат блокирани многу куќи, фарми и стотици хектари на обработливо земјиште и пасишта. Време е да се преземат конкретни мерки, затоа го повикуваме градоначалникот да излезе и пред сите нас да каже кога планира да го реши овој проблем. Благодарам.